почитувани сограждани, во текот на целата кампања, му поставивме праше на градоначалникот во заминување Митко Јанчев. Меѓутоа, до ден денес, одговор од него не добивме. Му поставивме прашање за долгот на општината, нема одговор. Му поставивме прашања за неговите лични бизнеси и интереси, нема одговор. За злоупотребите на неговата функција, нема одговор. За стартување на маркси за промен на урбанишки планови на изградба на елитна населба, нема одговор. Зошто молчите, господине Јанчев? Тоа се прашања од интерес за граѓаните. Бидејќи господинот Јанчев не одговара на прашања, сакам денес јавно да го поканам на ТВ дебата. Ајде, господине Јанчев, на дуел на КТВ телевизија. Да видат граѓаните, господине Јанчев, за чии интереси работиш, дали како градоначалник работиш за сите граѓани или само за твоите лични бизнес интереси. Бензинска пумпа, ДМД Ойл.